Па денешното рочиште се одложи поради неприсуство на дел од обвинетите, така беше официјално соопштено. Од страна на судот не знаеме уште кај е постапката по жалба по однос на издвојувањето на доказите и тоа е по однос на рочиштето. Повлечена ли е обвинителката Света Јодовиќ? Не. Значи, обвинителката е службено отсутна, се наоѓа во странство, на наредното рочиште ќе го застапува обвинението. Дали тоа беше дел од причината зашто беше одложено? Не. Се одложи заради тоа што не присуствуваа дел од обвинетите, а причините поради кои не присуствуваа никој не ги соопшти. Како ги толкувате оправдувањата на Михајлова, која што сѐ уште ги нема доставено аудио записите од првото рочиште со нејзиното денешно образложение дека приватна си е камерата? Не, тоа не е домашно видео, за да е приватно. Ова се работи за установа која што мора да држи до својот дигнитет. И тоа во законот е предвидено кои рочишта се снимаат и на кој начин тоа се прави. Како ги коментирате, само едно прашање, во основа на Врховен ќе се разгледува повторно за бомбите, дали да бидат доказ или не во одредена постапка, кажаа дека во оваа постапка се предвидени. Како ги коментирате таквите? Не би можел сега да ги коментирам ставот на судиите на Врховен суд. Сепак мислам дека тоа е највисока инстанца во Република Македонија и дека на крај ќе дојдат до заклучокот до кој што и ние.